Што е најголема закана за безбедноста на Македонија во наредниот период? Според сите анализи и според се ова што се случува околу? Внатрешната неставилност, корупцијата, лошото лидерство и неискреното лидерство кое што го имаме очигледно во изминатите 30 години. Тоа е најголемата закана за Македонија. Значи од внатре опасноста доаѓа за Македонија, не од надвор. Апсолутно.